Добро вечер, Карпош, добро вечер, Куманово, добро вечер за ВМРО-ДПМНЕ и Коалиција за подобра Македонија. Едно големо благодарам што ни испочитувавте и едно големо браво што имавте сила, срце да и на овој студ излезете и пратите порака дека до патот до победата ништо не може да не спречи, па ни студ, па ни снег. Кој е изборот за 11 декември? Нема избор, изборот е еден. Не случајно сме и број еден. Овдека стоиме на ова свето место, при жрепката, Господ ги чува најдобрите, затоа ВМРО-ДПМНЕ и Коалиција за подобра Македонија се со реден број еден, број за победниците. Време е во Куманово да потврдиме она за кое не обвинуваа уште од 2014. Сите сте сведоци дека 2014 народот во Куманово јасно и гласно на најрегуларни и најчисти избори покажа кој треба да ја води Република Македонија и кој треба да биде победничка опција во градот Куманово. Тоа беше ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Сите нивни вистини за Македонија, монтирани, лепени разговори, се сеќавате, никаде за Куманово 2014 ништо. Зошто? Па затоа што беше се чисто, кристално чисто и јасно. Волјата на народот беше појака од сите нивни лаги и измами. За програмата секој ден слушате, не би сакал сега да многу на ова студено време да повторувам, меѓутоа главна работа со која настапуваме во овие избори и по која се разликуваме од нашиот политички опонент е економијата. Рестартирање на сите оние жртви на транзицијата, фирми отидени во стечај и долго очекуваната тир зона за која во 2017 ќе славиме камен темелник. За да сите победи ни бидат комплетни, ни фали големата победа, победа за Куманово, победа за Македонија, победа за ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија на 11 декември. Заокружувајќи го бројот еден, само ја потврдувате победата за најдобрите. Да сте ми живи и здрави, да е жива населба Карпош, да е живо Куманово, да е жива Република Македонија.